Университет Гоце Делчев потпиша договор за соработка со Бирото за регионален развој. Со овој меморандум за соработка ние отвараме простор за да ги користиме нивните повици кои што ќе следуваат во наредниот период. Веќе разговаравме со директорот кои се сите тие можности за да ги понудиме на нашите факултети, а оттаму и ние да се вклучиме како еден од оние кои што ќе придонесат за регионален развој на овој дел на нашата држава. Така да сега е првично договорот, а понатаму следуваат конкретни активности во наредниот период. Пред се соработките ќе одат во насока на некоја доопремување преку некој повик, а понатаму од таму со таа опрема преку факултетите и нашите професори да се развијат некои обуки кои што ќе бидат понудени и на студентите, но и невработени и некои ранливи категории во овој дел на нашата држава. Денеска ми представува посебна чест да потпишам меморандум за соработка со Штипскиот универзитет Гоце Делчев, што со новиот закон ни се отвора многу врати за соработка и со универзитетите. Значи, ова меморандум нема да остане само во хартиена форма, ќе видиме во иднина, во нашите повици што ќе ги имаме и што ќе можеме да воспоставиме взаемна соработка со нас како институција, па и спротивната страна. Значи, во нашите повици што ќе ги имаме со новиот закон им дава можност на универзитетите да аплицират за конкретни проекти што ќе можат да ги имплементират. Исто така им се дава можност со новиот закон, веќе што е изгласано во Собранието на Република Северна Македонија, каде што преку планскиот регион, во соработка со планскиот источниот плански регион, да можат заеднички да аплицират со некој проект што ќе го имплементират во овој регион. Се со цел да придонесеме на овој регион и за обучување на кадри и за други потреби што ќе имат универзитетот.